Заида Рудари од Добрево и Тораница неизвестноста ќе заврши наредната недела. Владата на следната седница треба да пресече дали ќе им ја одземе концесијата на индоминерали и метали. Имено, министерот Беким Незири веќе поднел барање до владата за одземање, а во меѓувреме се работело на барање на нов концесионер. За индоминерали и метали е поднесено и барање за почнување стечена постапка. Барањето го поднесува 4 компании набавувачи, на кои интернационалната компанија им должи 27 милиони евра. Се надевам дека идната недела ќе имаме попрецизни информации што ќе се случи со овој концесионер. Изјави министерот Незири. Во меѓувреме, постапката за покренување на стечај Чирок истекува на 19. ноември, се уште е во фаза на подготвително рочиште за испитување на тоа дали постојат услови за стечај или не. Во ова стечајна постапка, значи, ќе бидат повикани предлагачот за отварање на стечајна постапка против Индоминерали, а на истото рочиште ќе бидат повикани и представниците на предлагачот со представниците на индоминерали и метали да се усогласат дали има услови за отварање на стечајна постапка или не. Инаку проблемите на рударите започнаа во септември, кога условите за работа во двата рудника станаа неподносливи, а платите доцнеа. По неколку предупредувачки прекини на работата, тие од 1. октомври се во генерален штрајк и чекаат некој од тие што треба да се сети и на нив. Во меѓувреме, рудникот на рударите им должи 3 плати.